услови за одвивање на сообраќајот имаме, меѓутоа доколку секој еден учесник во сообраќајот си ги почитува сообраќајните правила и прописи, само еден потег, еден учесник во сообраќај, да речеме, на крстосница неправилно да поминува, тогаш одма се ствара гужва, се гледа дека нервоза се ствараат кај учесниците во сообраќајот. Дека е нешто на високо ниво не би кажала, значи сепак постојат пропусти во однос на почитувањето на сообраќајните правила и прописи. Какви возачи се граѓаните? Па, прво се многу брзи, сигурно. Во секој случај, значи, сите се трудат најверојатно да стигнат безбедно, така да колку што можат се почитуваат правилата. Сепак, сметам дека за да имаме еден динамичен сообраќај без многу застој, треба сите да сме посмирени во сообраќајот и да ги почитуваме правилата и прописите.